Плоштадот Гоце Делчев да биде плоштад, а не паркинг. Ова е иницијатива на советничката Ристенка Алтипармаковска, советник од ДОМ, како дел од коалицијата на владеачкото мнозинство, поднесена до Советот на општина Битола на 17 мај оваа година. За Тера, советничката рече дека очекува оваа нејзина иницијатива утре нејзините колеги советници и тие од владеачкото мнозинство и од опозицијата да ја прифатат. Целта, како што е напишано во поднесокот до Советот, е враќање на плоштадот Гоце Делчев во неговиот поранешен облик и содржина во централното градско подрачје. Таа на една од претходните седници како советник од ДОМ, а во име и на група граѓани и граѓански здруженија, одговорница јавно ја изнесе иницијативата за враќање на плоштадот Гоце Делчев на граѓаните на Битола во неговиот поранешен облик и содржина на плоштад во централното градско подрачје. Вели дека за таа цел потребно е дислоцирање на паркингот на друга локација и опременување на просторот со други адекватни содржини. Со тоа би се намалил сообраќајниот хаос во центарот на градот и загадувањето како најгорлив долгогодишен проблем во Битола. Таа предложи на утрешната седница се најде како точка на дневен ред. Дали ќе биде изгласан или не ќе знаеме утре, но Алтипармаковска се надева дека овој предлог ќе најде на разбирање и ќе биде позитивно изгласан во корист на сите граѓани на општина Битола. Некогаш беше само плоштад, потоа стана и плоштад и паркинг, а најчесто паркинг, односно речиси секојдневно, а не е паркинг само кога се организираат јавни настани.